Ова ќе биде најтешка недела за Северна Македонија доби помош од Унгарија, а побарала и од НАТО и од Европската Унија. Како изгледа животот во Њујорк преку искуството на македонецот Боријан Пановски? Гласот на Америка разговараше со него. Останете со нас. Поздрав од Вашингтон. Ова е ТВ журналот Њусфлеш на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Милена Ѓоргиевска. Ова ќе биде шокантно лоша недела за американците, изјави директорот на Националниот институт за алергија на САД Ентони Фаучи. Еве ги вестите. Врвните здравствени представници ги предупредија американците дека САД ќе се соочат со шокантна цифра на смртни случаи предстојнава недела, додека пандемијата продолжува да пустоши. Ова ќе биде најтешка и најтежна недела за повеќето американски животи, отворено речено, порача оперативниот шеф и главен портпарол за здравствени прашања во американската влада Джером Адамс за Fox News Sunday. Ова ќе биде нашиот Перл Харбор момент, нашиот 11 септември момент, со таа разлика што нема да биде локализиран, ќе се случува низ целата држава. Доктор Антони Фаучи, директорот на Националниот институт за алергија и заразни болести, на емисијата Соочете се со нацијата на CBS телевизијата рече, ова ќе биде лоша недела. Државата побарала помош за справување со коронавирусот преку механизмите на НАТО и Европската Унија, најави министерот за надворешни работи Никола Димитров. Денес во Скопје помош пристигна и од Унгарија. Деталите од Владимир Мичевски. Унгарски воен авион денеска во Скопје донесе 100.000 заштитни маски и 5.000 заштитни скафандри наменети за медицинскиот персонал во земјава. Помошта за справување со коронавирусот ја испорача шефот на дипломатијата Петер Сијарто. Ова го сторивме во интерес на здравствените власти во земјата за подобро да се справат со оваа светска криза на пандемија на коронавирусот. Во рамките на нашата регионална политика, ние на нашите соседи им пруживме помош и денеска тоа го правиме и со Северна Македонија. Покрај денешната помош од Унгарија, во петокот од Словенија дојде заштитна опрема наменета за полицијата. Освен ваква помош на билатерално ниво, финансиска асистенција најави и Европската Унија. Европската Унија, како што знаете, со 4 милиони евра пред се во однос на медицинските потребите на здравствениот систем, меѓутоа повеќе од 60 милиони евра за соочување со економските консеквенции од кризата. Побаравме и добивме позитивен одговор и од Кина, меѓутоа уште немам што конкретно да кажам во однос на бројките и составот на таа помош. Холандија најави помош во вид на тестови за коронавирус. Турција наговестила дека ќе прати заштитни маски. Со Шведска е разговарано за реалокација на незината програма за развојна соработка за земјава за други поитни работи. Северна Македонија, како тази членка на Алијансата, побара поддршки преку механизмите на НАТО. Њујорк, кој е епицентар на коронавирусот во САД, деновиве се прилагодува на новиот начин на живот, вели македонецот Боријан Пановски, кој веќе неколку години живее таму со семејството. Во разговор со колегата Јане Бојаджиевски, тој опишува како изгледа новото секојдневие. Боријан, здраво, живееш на првата авенија во Њујорк, во градот што никогаш не спие, но не е така деновиве поради кризата со коронавирусот. Каков е животот во Њујорк денес? Здраво и поздрав до гледачите. Еве, сите ние во цел свет се адаптираме на ново настанатите услови, па така да еве и ние што сме во Њујорк затворени во некоја форма на карантин, се обидуваме да се приспособиме на животот. Градот кој не спие денес изгледа некако позаспан, бидејќи сите продавници и ресторани се затворени, освен супермаркетите и апотеките, така да се видлива голема намаленост на движење по улиците, на помал сообраќај и помалце луѓе по улиците. Меѓутоа, од друга страна, има зголемена посетеност на парковите во убаво време, каде што народ се обидува да излезе на свеж воздух. Работиш од дома, како и повеќето од нас во САД, во секторот за инфраструктурни инвестиции. Како е да се работи од дома? Како гледаш, например, на наглото забавување на економијата? Работата од дома е малце исто еден новитет на кој треба сите да се адаптираме, бидејќи сите работиме сега дома, целото моје семејство е дома, децата имаат онлайн настава преку ден, со нив треба да се работат и домашни задачи. Сопругата работи исто онлайн,
за германска институција, така да е една нова динамика. Меѓутоа се адаптиравме во менаџирање на распоредот преку текот на денот. Во однос на економијата, мислам дека последиците ќе бидат многу големи, огромна зголеменост на невработеноста во неколку милиони за последните недели и мислам дека сме дојдени до момент кога економските последици ќе бидат посериозни од последиците од вирусот. Овдека постои едно чувство кое се зголемува дека народот сака што побрзо да заврши да сите се вратат на работа. Колку често купуваш во супермаркетите? Има ли долги редици во Њујорк? Функционира ли социјалното дистанцирање, например? Па, по првичните една мала паника која се создаде првите денови, супермаркетите воспостави еден нормален ред, све е снабдено, ништо не недостасува, дури и гужвите се намалија, бидејќи луѓето сватија дека нема потреба од паника, доколку сето тоа го прифатат на еден начин во новонастаната ситуација и темпо на живот. Социјалното дистанцирање постои, меѓутоа не е рестриктивно во смисло на некои забрани. Народ оди на отворена во паркови, на прошетки, на убаво време и меѓутоа сите објекти и институции каде што може да се луѓето собираат се затворени. Биди добар, остани со добро здравје и ти благодарам на разговорот. Ви благодарам и вас, поздрав до сите. Белата куќа го намали бројот на новинари кои патуваат со председателот Доналд Трамп со цел да се испочитува мерката на социјално дистанцирање во председателскиот авион. А за тоа како работат американските новинари за време на пандемијата, од дописничката на Гласот на Америка од Белата куќа, Петси Видасквара. Hi, I am Patsy Widakuswara and Јас сум Петси Видакусвара, исто како и многу американци кои што не можат да го почитуваат социјалното дистанцирање на работа, се доведувам во ризик себе си и другите за време на пандемијата. Во саботата на 28 март бев дел од новинарите кои што го придружуваа председателот на Air Force One од армиската воздухопловна база Ендрюс во Мериленд до Норфолк, Вирџинија, каде го испрати морнаричкиот болнички брод Комфорт да помогне во сојузната држава Њујорк во кризата со COVID-19. Белата куќа го намали бројот на новинари од вообичаените 13 на 7, за да се испочитува мерката за социјално дистанцирање на авионот, каде ни беше кажано да седиме преку едно место. Знам дека е лоша идеја да си во авион во ова време и признавам дека бев нервозна. Кога ме прегледуваа пред да влезам во авионот, имав контакт со 5 офицери, вклучувајќи и агенти на тајната служба. Само двајца од нив носеа заштитна маска. Се присетив на син ми кој ми даде совет: ако мора да бидеш околу луѓе, обиди се да не дишиш кога си блиску до нив. Во авионот го избришав седиштето со средство за дезинфекција. Бев под стрес. Го делев просторот со други новинари, но и со персонал од Белата куќа, агенти од тајната служба, екипажот. Но независно од стравувањата за вирусот, секогаш е стресно да се известува кога патувате со председателот. Слетавме на аеродромот Чемберс и со комбе со новинари се упативме кон пристаништето во Норфолк. Председателот се обрати и бродот исплови. На враќање од Норфолк, председателот не брифираше. Се собравме околу него. Немаше социјално дистанцирање. Ретко имаме таква можност за комуникација со председателот и за момент целосно заборавив на вирусот. Целосно бев посветена на работата, за која сум благодарна, во пандемија или не. Тоа е мојот запис од дневникот. Ви благодарам што слушавте и се надевам дека вие и вашето семејство сте безбедни. Од мене толку. За повеќе информации останете со нас на социјалните мрежи. Пријатно до утре.